Животот на Скопјанката Агнеса по само 10 месеци е повторно на тапет. На почетокот на годината беа проблемите во бракот со сега веќе поранешниот сопруг Роберт. Тие јавно се препукаваа по социјалните мрежи, го вадеа вулканиот веш, се навредуваа, а народот пукаше сир на истото. Поранешниот директор на АЕК јавно раскажа дека неговата сопруга Агнеса решила да стави крај на нивниот брак затоа што се оладила од него, откако веќе не е директор. Ја нарече фотошоп барбика. Агнеса пак реагираше на Facebook објавата на својот сопруг, велејќи дека во целата ситуација најголема жртва се децата, заради тоа што ќе читаат и слушаат невистини за својата мајка. Откако многумина го подзаборави овој скандал, следуваше уште еден. Наводно Агнеса се степала со нејзина колешка на работно место. Многу зборувања, многу вистини, но и невистини, и премногу скандали. Која е всушност Агнеса, ви откриваме во продолжение. Па пред се благодарам на поканата и на бекстејдж, на целиот тим, што би кажал за мене. Па, искрено премногу сум искрена, реална. Не сум значи девојка како што ме представуваат, да речеме, препотентна или не знам. Сосема сум спротивно тоа како што изгледам. Мислам дека сум како секоја девојка нормална, фамилиарна, си ми сакам децата, си работам. Има коментари, не сакам погрешно ме сватиш, за дека се пластичок барбек. Како ти лично го доживуваш тоа? Значи, кај нас сите убави девојки се или пластични, или пластични, дури тој збор не е убав. Тоа, значи, веќе е естетска хирургија, нели? Многу зборува дека имам стварно многу мал струк, дека, нели, имам направено нешто. Не, значи, стварно тоа ми е генетика. Операција немам ништо правено, само нели нормално јаповска тетоважа на веги што е. Еве да ви појаснам и корекција на контурите на устава. Друго се е моја дефинитивно. Го спомна и бракот, морам да те прашам. Го сметаш лично за твој неуспех и животен тоа што се случи? Па не. Јас со Роберт се земав од љубов. Млада бев точно, 19 години имав, кога бев нели бремена. Виви ја народив на 20, млада мајка, и тоа ми е многу убав момент, среќен момент, што Виви не сега израсна во голема девојка. Среќна што сум мајка, дури не знаете другарки посакува да имат мајка како мене. Како се чувствуваше во овој момент кога се ставаше крај, нели јавноста се зема за право да суди? Колку е место на Facebook ето конкретно за да се вади народски кажано Балкан веш? Може би го нема, но знаеш, како народ сакаме да пукаме сир и лично да незадоволство го манифестираме со туѓа несреќа кој што во моментот ја доживува. Роберт тоа што го направи беше во, мислам дека, многу повреден. Сепак бевме 18 години заедно, јас тоа го направив преку ноќ. Едноставно така требаше да се деси. Не беше убаво што го направи тоа на Facebook, нормално. И не беше убаво на некои луѓе што не ми познава да ми судат. Значи, не беа во мојот живот измајтите 18 години, за да јас ништо поминував. Он да, беше прекрасен сопруг, прекрасен родител, татко се. Ама ето, значи, имало нешто што јас сум го собирала, нели тоа пукнало. Иначе Роберт, пак ја кажам, тоа го направи во без. Сега сме многу добри пријатели, он е прекрасен татко, децата си ги гледа, значи и школу и се, нема што не избор. Во тие коментари имаше дека со него се заради пари и се до тоа. Ако се за пари, зашто тогаш работиш? Точно. Роберт беше тоа што нормален маш, јас кога го земав. Јас тогаш се работев. Сепак и мојата фамилија е со позадина, значи, добростоечка, нели? Пак ја кажам, че тоа беше од љубов. Да било за пари, немаше да трае 18 години, нели? 18 години љубов. Што треба да ти се случи во глава, ево, да речеме, за да ставиш крај? Ти се до неја тип на жени кога нешто ти здосадува, да речеме здосадува, ајде, или кога не чувствуваш емоции, го прекинуваш тоа на поштен начин? Да? Точно, бидејќи јас веќе искрено во Роберт, и од негова страна беше исто, значи, гледаше веќе како сестра, како брат. Значи, бевме едноставно партнери само за децата. И едноставно, стварно ми требаше некој пресек да направам, за да не сакам да живам таков живот. Млада сум се уште, за да бидам со некој од
што го гледам како брат, кога веќе нели нема љубов, тоа веќе поминато. Обрадување, коментари, спонзоруша за пари, сето тоа. Па не, верувај, нешто, кај нас Македонијава нормално е да го збори тоа, бидејќи за сите девојки, пак кажам, средени убави. Јас стварно сум премногу самостална, сама заработам, сама се борам. И за мене и за двете кирки, нели? И нормално е да има љубомори и контрајб. Најлесно е таа рачна, кој спомнава души. Последнева неколку дена исто са, некако скандалива се врзуват за тебе, и ако ева личам мој впечаток е дека си премногу, имаш позитивна преценергија, убава енергија имаш, но некако скандалива или те сакаат или не те поминуваат, може би тоа е судот на тоа што добро изгледаш. Се пуште муабет дека имало наводна некаква пресметка во на работно место каде што работиш. Значи не беше физичка пресметка. Тоа е моја колешка, драга колешка. Беше нели нормално расправија. Тепање, значи немаше вистина, немаше ниту уткање или не знам што таму темени што се спонуваше во некои портали. Едноставно несогласување што трета особа се умеша, го искористи, се умеша и го потикна тоа, го разгори на малце полош начин, што немаше потреба. Остамо ова се плашат ли мажеве да те придат? Мажите секоја се плашат да ми придат искрено. Посебно кога и вака искачам или во некој локал, како што е White Horse, ке ме видат од страна и значи, немаат едноставно храброст да ми придат. И после пола сат пораките фрчат на Инстаграм, на Фейсбук. Пред се те благодарам за искреност и за што прв пат волку искрено зборуваше за бекстејдж. Не беше страшно, се надавам. И фала те за тоа што мислењето кој што го имав кога пред да ги уклучиме камерава, дека се навистина на спротивно од што сака некој да те представи, кое тој не знаеме. И фала те на овој искрен муабет. Фала и на тебе, пак ја кажам фала на бекстејдж на телевизија Телма за гостувањето и се радвам се гледаме во некоја друга прилика. Јас сме тука за се оно кое што сакаш јавно да го споделиш и драго ке ни е вакви убави луѓе како тебе да бидат дел од емисијата.